Денес нашата земја добива председател. Тоа е нашиот Стево Пендаровски. Лидер кој ни се приклучува во водството напред, во нашата заедничка иницијатива, со која правиме Северна Македонија убаво место за живеење. Денес Пендаровски ја презема должноста да биде председател на сите граѓани, надпартиски, да се бори за правда и правичност и да ја представува земјата достоинствено на секаде ни светот. Драг Стево, нека е честито, успеавме. Граѓаните потврдија дека мораме да продолжиме напред, преку заедништво. Ти посакувам успех и верувам во конструктивна соработка во интерес на развојот. Сега одговорноста е голема. Те поддржувам за да им служиш посветено и праведно на сите граѓани подеднакво и на нашата држава.